Todo parte más, ya no nos olvidan, no me siento nombras. Според нас от и вие знаете, денеске снимаме влогче исто, ано денес нема да биде футбол, туку ќе биде раком. Македонија Чешка. Така да, не дав прилика да снимам влог, се требало повеќе да снимам от мислата. Да се гледаме после. И јас сме се идеме. Да, се гледаме после, ќе снимам како одиме, така да се гледаме после. Се зизам, да се врши го не и добар ден ти викам. Така да, тоа ќе биде се заведено мислено през ова другиот ден. 19-ти мислам, да. Чекай, да. 19-ти. Точно отгоре со 0 поеми. И така да, тоа ќе биде се заведено мислено мислено кој се допадна лайк, ако не дислайк. Субскрајбната си нам друго што да ви кажам. Така, peace!